Наместо за три, за две и пол години е скратен рокот за завршување на експресниот пат Штип – Радовиш. Најави денеска директорот на јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов, вршејќи увид во градежните активности на идниот експресен пат Штип – Радовиш. Тоа се должи и на тоа што во изградбата на патот ќе го отпочна со завршена експропријација и беа воведени со завршена експропријација од 98,9%. Значи, главните препреки беа оттргнати да можат експедитивно да го работат патот. Интензивно се работи на така наречениот прв лот или делница во должина од 25 километри. Во меѓувреме завршена е тендерската постапка за втората делница. Се испратени документите во ЕБОР, Европска банка за обнова и развој, со чиј што кредит се гради овој пат. И очекувам дека веќе за месец дена и за вториот лот ќе биде избран изведувач. Вкупната должина на новиот експресен пат Штип – Радовиш е 40 километри. Вредноста на проектот е позиционирана на 20 милиони евра, пари кредитирани од Европската банка за обнова и развој. Во исто време, со речиси комплетно завршување на експропријацијата, се интензивираат градежните активности и на експресниот пат Штип – Кочани. Сега веќе е над 99 и таа се гради интензивно и прогресот е веќе 50% и верувам дека оваа година ќе финишира со завршување. Вкупната должина на новиот експресен пат Штип – Кочани е 28 километри. Вредноста на проектот е 38 милиони евра. Изведувач на првата делница Штип – Крупиште е Скопски гранит, додека на втората е кинеската Синохидро.